800 грама марихуана заплени полицијата во домот на 27-годишник од Штип. Извршен е претрес во домот на пријавениот во Штип, при што пронајдена и одземена е опојна дрога марихуана во вкупна нето тежина од 767 грама, осум семки опојна дрога марихуана, две дигитални ваги и две метални дробалки наменети за подготовка во помали паковки на опојната дрога марихуана заради продажба. Според цените за парче џоинт на наркопазарот, запленетата количина на дрога би можела на штипјанецот да му донесе приход од околу 50.000 денари. Пронајдената дрога веројатно е само дел од она што тој претходно го имал кај себе, но колку точно, за сега не е познато. Пријавениот на неутврден датум во текот на месец јануари годинава од непознато лице од Скопје заради продажба набавил неодредена количина на опојна дрога марихуана и истата ја пренел и ја држел во својот дом во Штип. Наркодилерот веројатно е со добро организирана мрежа на набавувачи и купувачи, па неговото бранење од слобода претставува опасност за натамошниот тек на истрагата. Поради ова на него му е одреден притвор во траење од 30 дена.